Со вчерашната изјава, Христијан Мицковски потврди дека тој и неговата ВМРО-ДПМН се противат на ветник на судии и обвинители. Мицковски и ВМРО-ДПМН се против правдата. Не сакаат професионализација на правосудството, независен и ефикасен правосуден систем. Мицковски е против ветинг, затоа сака да ги спаси судиите и обвинителите кои што го штитат криминалецот во бегство Никола Груевски.